Проценетата старост на Преспанското езеро е некаде помеѓу 5 до 7 милиони години, што значи дека е дупло постаро од Охридското езеро. Од таму произлегува и неговото огромно значење како центар на разновидноста, на биолошката разновидност во регионот, но и на глобално ниво. Проблемот е тоа што Преспанското езеро е некако подзаборавено. Иако генерално и научните аспекти се многу повеќе посветени на заштитата на Охридското езеро и проучувањето на Охридското езеро, додека на Преспанското езеро многу, многу помалку внимание му посветуваме. Оттаму произлегуваат и недостатокот на бројни истражувања кои ќе покажат степенот на разновидност на Преспанското езеро и втора работа, степенот на загрозеност на тој жив свет, особено ендемичниот жив свет, за кој што знаеме дека постојат и ендемични риби, и ендемични ракови, школки, алги и така натаму. Во овој момент генерално имаме многу мал број информации кои што ќе ни укажуваат на тоа дали и колку езерото е загрозено.